ci varianti. Екипата на Рибарско Ловджиски вистини од Балканот пристигна во Шенџин, или познат уште и како Свети Јован Медовски. Едно крајбрежно туристичко место во округот Леска во северозападна Албанија, кој е познат и по своите плажи и летни одморалишта. Пристаништето во Шенџин е едно од најпознатите најголеми пристаништа во Албанија. Имавме договорено снимање риболов од Чамец, но вечерта не јавија поради невреме дека риболовната тура се откажува. Нема нешто полошо од тоа, но со временските услови не може да се бориме, ни кажа и дека утрешниот ден веќе е организиран и закажан со друга тура на други странски риболовци. Но тоа е тоа, нормално во риболовот, а и во снимањето треба да се сложат неколку коцки, особено временските услови за добар риболов и добра репортажа. Одлучив да ги поминеме по крајбрежните риболовни терени во оваа област, за да снимиме каде и како се рекреираат домашните рекреативни риболовци, односно да видиме што и како се лови од брег. А утрешниот ден не беше предвиден за снимање на емисија за лов на кочици, кои се најупотребувани риболовни мамки на море. Снимањето го започнаме пред самиот хотел, кога што гледаме еден локален риболовец, лови ситни оради и овчички на длабочинска метода со олово на дно. Кот? Но според нас временските услови не беа толку лоши за да се одложи договорената риболовна тура и заминавме и до таа локација од кај требаше да исплови брочето, но таму навистина налетавме на силен ветер. Дел од екипата на Рибарско ловджиски вистини од Балканот замине на други риболовни терени во Црна Гора, а дел остана на овој риболовен терен. Женскиот дел од екипата проба да лови иглици на овој силен ветер и тоа на бели црви со помош на вастри кугла. Иглиците и во овие услови беа доста активни и имаше добар риболов. Еве, денеска ни се погоди ветровито. Не време негде ка фатило Грција. Овде е убаво за ловење, иглици. Ветер не ти смета, е. Професионалец е професионалец, што да ми смета, ми се откачу. Тука близко ми одри овде. Да. И да жува и да ве. Таман сакав да си одам, сај ке останам. Да, не да останам. Тука не ќе ти лече. Полека води исто влече си, кога се лече. Да, чекам малко. Ете, полека. Еве, а? Оп, браво. Оп,
sve to je, dragi moji. Majstor ti je majstor. I vreme i nevreme riba si lovi. Opa. Evo, slatkata, najslatkata ribička. A kako vjetar voli priženove? E, majstor si je majstor. Na vreme, nevreme ribi si znaje da si fakir. A? Majstor si je majstor. Vreme, nevreme ribi si znaje da si fakir. Malku. Prskata otipa. A da izme kako je tuka? I zapletkam. Eve. Eve. Čekaj, kunče da ovo skršim. Uf, ama se shvatila cvrsto. Evo. A kaj da ja stavam se? Čekaj ti je. Еве. Малку да плива во сладка вода. Kako vjetara loviš? Krvi se malo da te ulovam tebe. Ajde, čekaj, čekaj. Ne moraš mnogo daleko da pevaš ako ti jadeš kako pa. E, ne gledaj kada je skupar. Vige da se povlječe. A be tu, tu ka frlim? Pa od tu ka frlom, ama frlim natak. Ama gledaj kako skukar. Eko, odmah kje ti udri ako je ako skupar. Skuka, skuka. Gledaj. E, baš će se skupar. Odmah kje ti udri ako je. Почнала да јаде. Ова е малку помале. Гази.
после скрши ключето и пак не може да се извади одичето. Вие имате... Майстър. А? Майстър. Да не се казвам по картите, разно найде. Какви запчиня има? Колко яде? Еве, хубаво парче. Замирах. Хайде. Сјавивме на Аријан, локален рибар, кој собира кожици и ги продава за да ни презентира еден од начините како се собираат кожици, за да можеме сами да собереме свежи мамки за риболов и да ни објасни кои видови риби, како и кога се ловат на овој риболовен терен.
Razdrav je nekako na italijansko-albanski, odnosno makedonsko-angijski jazik, a najpoveće su o pantonima. No mislim da kad na nas ribolovci zeleni treba mnogo poznavanje na poveće jazici za da se razbereve. Ribarski jazik je sekada ist. Dakle, gledam je prezentacija kako se lovat kozici, da kažem nekoj zbori za kozicice. Kozicica je jedna od najdobrite i najbranite mamke za morski ribolov. Na nje se lova skoro site vidovi morski ribi, kako rada ili cipura, potom brancina, odnosno lavra, potom arbor, novčica, ušata, kantar, kefal i mnogo drugi vidovi ribi. Zato u ovoj emisiji se prezentira tarija, će mi prikažnjama jedan od načinite za serviranje na kozici za mamce. Kozicite i morskite crvi se najdobri i najbarani mamci za morski ribolov. Po Jadransko to more ima poveć od 200 vidovi na rakovi, a okolo 10 vidovi se narekuva od kozici. Kozicite koji najčešće se upotrebuvaju kako mamki za ribolov zarasta do 70 mm, a najdobra lovna težina je oko 300 kozici po kilogram. Gi ima i u različni boji, od prozirno sivi do crvenkasti i zeleni. Nimata prednost pred drugite rakčinje je to što ima dosta tenok i nežen oklop i lesno se mjestat na jadica bez vadenja na oklopu. Kozicite najdobra se stavi na jadica živa, a može se stavi i umrena, može cijela ili na parčinja, zavisi od načina na ribolovu. Najdobre koja će postavljujeme na jadica da je postavljeme površinski za da ne igi povredime vitalnite organi i toga šta se dviži je neodoljiva mamka za site videovi grabljivi ribi. For your health. Bađur. Bravo. Od Macedonije. Raki, a? Raki. Raki. Kumule. Kumula. Kumula. Is not strong. Is very well. Very. Is bio. Ай газур. Газур, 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 газур. Ай дубадар. Ай газур. Ай чин чин газур. Чин чин, ай. Газур, газур. Браво. Добро. Good. Very good. Не, но, но. No, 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 no. Thank you. Вез, вез. I am sorry. No, no. For fishing. For fishing. Yes, I understand very well. He is from Fushkruja. And we are from Fushkruja. Fisherman. Yes, fisherman. It's right. We are people. We have not have sitathem nevoj for njëri tjetrin, si ti e mërë vesht e Shqipën. Ah, okay. Kemi nevoj për njëri tjetrin. E ka fillu me hyllu. Gjua hyllu. Dak, hyllu, dak, dak. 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 Një qje dërdi? O, në qje dërdi, në qje dërdi. Ajde, ajde, a, në drage. Козицата е десетоножен рак кој претежно живее во погребежната зона во мирни и плитки води со мил и песковито дно.
No некои видови козици се ловат и на поглеми длабочини со мрежи, односно кочи кои ги влечат бродовите. Козицата може да се лови ночно време со кепче со мали овца, светлото ги привлекува, а незините очи рефлектираат светло и лесно се забележуваат, но тоа е малко потежок начин и треба повеќе искуство за собирање на овие мамци, односно на козици. Може козици да се ловат и ако вржеме грз кранчиња со листови на конец и ги поставиме навечер во вода, отежнати со камен, а изутрина снопот од кранчиња најнаш и нагло да ги влечеме од вода и да ги стресираме козиците кои во текот на ноќта се собрале меѓу листовите. Уловените козици најдобро да ги чуваме во сад со морска вода, со свежа морска трева или алга на ладно место. Додека ловиме, најдобро да ги чуваме во избушена кутија поставена во ситна мрежа во вода, но најчесто се чуваат, како што гледам и во самата емисија, во крупна пилевина, така и се продаваат во продавници за риболовна опрема. Неискористените козици можат и да се замрзнат и одмрзнат пред риболов, но ако ловиме сумрени козици, тогаш е најдобро да се стават во влажна крпа, разредени за да не ни се раскашават. Се поставува претежно на тенки и остри жичени јадици со големина од 24 до 12. Бижзеза. Аја хипша. Бижзеза аге кога курсекто, ке биште хале вреку чафа. Браво. А порту чамбак. И ке вон реди кули дали му стаќе ти аш. Ке чафра? Ја ка ка аге биште. Ја ке биште индушен е под е под две пиес. Па. Тоа не. Биште. Тмали, курсе двоги ти афуте. Ја подгоризо па ке биште бош. Ке биште мош. Јо, скам греп тоа се така леке биште. О, гани. Ке биште, е мрштија ту? Сиш ка тоа он влај бене. Шиве, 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 шиве. Ја фот тек, биште, прошти мад ја фот добије. Шиве. Ја фот тоа лише то. Па, ска грепа ја фот? Попре, ја фот ка куризија чет ги... Јо, га биште, ја фот нега мрапа, то, то, си чеш мрштија? Биштам биште. Лето бие му кдо? Ќе бра биште, ќе, кто? Попре, па, а, по, по. Ја дзем куриз гребин. Добије биште. Ма не гребин. А на лекшу вар. Па. Добије биште. Биште за ја кокон. Коца. Чафра е фил. Е, таман. Е фил чафра. Е, капо коца. Ја бет гокон. Коца е не чафра, а ја дречи биште за ја хаке кока. Шум бува. Е, цаптам. А та ја бата. Ча се нега не бува. Земај трските и блинкерите, земај мрежите и струговите, земај лепчето и црчињата, мајка им се плака на римчињата.